Штип не е приоритет на владата на Социјалдемократскиот сојуз, истакнаа денеска на пресконференција од ВМРО-ДПМНЕ, коментирајќи го изборот на актуелниот градоначалник Благој Бочварски за министер за транспорт и врски. Празните ветувања на градоначалникот Штип го направија последна дупка во Македонија. Мегаломанската и нереална програма остана само на хартија, а градот стагнира и тапка во место. Замислете, човекот кој асфалтот за малку не го мереше во милиметри, доби министерска функција каде што треба да гради во километри. Или поточно, човекот чие прво вработување беше пратеник, па не се пронајде во функцијата градоначалник, сега ќе се проба како министер. Е, ваква е кадровската политика која што се води од власта во Македонија. На ова следуваше експресна реакција и контрааргументи од другата страна. Јас токму поради тоа што сум бил успешен и заради тоа што сум реализирал огромни проекти планини во овој град, тоа е препознаено од мандатарот, од претседателот на партијата и токму поради успесите на општината, моите успеси како раководител на оваа општина во изминатите помалку од 3 години, сум кандидиран да бидам министер, заради тоа што довербата е таква да ова многу гломазно министерство да го води човек кој што навистина со успеси и со посветеност ќе работи на реализација на проектите.